После нешто повеќе од две години по претставувањето, Субару ја лансира втората генерација на BRZ и на европските пазари. Јапонското купе со 2+2 седишта веќе е достапно во некои земји по цени кои стартуваат од 39.000 евра. Во ова негово издание за погон е задолжен 2,4 литарскиот боксер, кој на задните тркала испорачува 234 коњски сили. Менувачот е мануелен или автоматски и во двата случаи со шест степени. Возилата, чиј број ќе биде ограничен, освен со перформансите и одличните возни својства, ќе ги освојуваат купувачите со спортски седишта, дигитални инструменти и активен систем за контрола на звукот на моторот преку аудио системот. Внатрешноста е визуелно нагласена со црвени шевови, а за безбедноста ќе се грижат плејада системи. Не е познато колку возила се планираат да бидат пласирани, но знаеме дека во претходната година се продаваа по едва и неколку стотици годишно.